Вчера во Шуторизари беше тензично. Жителите на собрани надвор, полиција, амбулантни возила. Се случи крвава тепачка. Локално население гневот го истори врз двајца полицајци во цивил. Едниот со тешки повреди се уште е во болнички кревет, а другиот се лекува дома. Ова е главната улица во населбата Шуторизари. Овде вчера околу 7 часот попладнето се случи инцидентот во кој двајца полицајци беа претепани, при што едниот бил потешко повреден, а другиот полесно. Инцидентот се случил затоа што локалното население било гневно, сметајќи дека полицајците се всушност луѓе кои што планираат да киднапираат девојче. Полицајците не биле на должност во моментот додека биле тепани, а на жителите им биле сомнителни бидејќи се возеле во приватен џип без регистарски таблички, кој за нив бил непознат среде главната улица во населбата. Два часа пред да се случи тепачката, до полицијата стигнала пријава од девојче кое наводно видело како некои се обидуваат да киднапираат друго девојче во комбе. Вчера околу 17 часот и 20 минути пријавено е дека наводно малолетничка на улица Индира Ганди во Шуторизари видела како неколку лица насилно внесуваат во комбе женско лице. Веднаш после тоа се насобрале луѓе на улицата Индира Ганди, а некаде околу 19 часот наишло возило Индај, кое што нели во него имало три лица, меѓу кои биле и двајца полициски службеници кои што не биле на работа. Едниот од двајцата полицајци бил донесен во бесознание во градската општа болница 8 септември. Неговата состојба е непромената во последното деноноќе и тој се уште е на апарати. Непосредно по приемот пациентот е интубиран, направено КТ на глава, врат, граден кош и абдомен. Диагностициран е едем на мозокот со суспектно потенцијално крварење во продолжениот мозок. Од невладиниот центар за интеграција Амбрела ја осудија тепачката, но побараа МВР повеќе да се ангажира за да го расчисти целиот случај и причината која довела до гнев кај локалното население. Ги обвинија институциите за пасивност во денови кога жителите на Шуторизари живеат во страв дека некој може да ги киднапира нивните деца од улица. Иако луѓето биле фатени на лице место, сепак требало да повикаат надлежни институции, преди се Министерството за внатрешни работи да го контактираат и на лице место да се установи дали се тие потенцијални киднапери или не. Истрагата на Министерството треба да покаже што правеле полицајците во цивил по работното време и дали некакви провокации предходеле на тепачката. Иако до полицијата стигнала пријава дека има обид за киднапирање во шутка, никој не се јавил да пријави исчезнување на девојче.